Филмски грабеж извршиле две засега непознати лица во казино лоцирано во строгиот центар на Виница. При тоа непозната е и сумата што успеале тие да ја однесат со себе, откако со закана ги отстраниле вработените во објектот, а потоа сами се послужиле со кешот што се наоѓал во касата. Според официјалното известување од Министерството за внатрешни работи, грабежот се случил рано изутрината околу 6 часот и 15 минути во казино лоцирано на улицата Маршал Тито во Виница. Во критичниот момент, две непознати маскирани лица насилно упаднале внатре и го извршиле разбојништвото. Сторителите со пиштоли им се заканиле на вработените, пошто ги затвориле во тоалетот од казиното, а потоа и ги одзеле парите од касата и побегнале во непознат правец. Настанот веднаш бил пријавен во полициската станица, од каде е испратена увидна екипа. Освен известувањето дека се преземаат мерки за пронаоѓање на сторителите и за целосно расчистување на случајот, од полицијата засега не излегуваат со други детали. Иако нема потврда и за вредноста на парите што се украдени, во јавноста предпладнето се шпекулираше дека се работи за сериозна сума што се насобрала од претходната вечер. Наводно, тоа наведувало на претпоставката дека станува збор за искусни крадци, кои добро го познаваат функционирањето на објекти во кои се приредуваат игри на среќа.